Знаењето го открива нашиот потенцијал, го развива и ни овозможува најдоброто од нас да го споделиме со другите. Образованието е можност нашите деца да креираат подобра и посигурна иднина и да ги спротистават сопствената индивидуалност, знаењето и вештините со своите врсници од Европа и светот. Овие неколку години сме сведоци на отсуство на политики кои креираат развој и унапредување на образованието во Македонија во сите негови сегменти. Време е да ги промениме нештата. Ние мора да создадеме амбиент во кој императив ќе биде соодветната наобразба на младите. Новата образовна стратегија на ВМРО-ДПМНЕ нуди прогресивни и конзистентни образовни политики, мерки и проекти во насока на модернизација на образованието и подобрување на условите за стекнување на функционално знаење. Ќе ги зголемиме средствата за образование на 5% од бруто домашниот производ. Ќе направиме реформа во средното стручно образование во функција на стопанството, што ќе овозможи брзи вработувања на стручниот кадар во македонските компании. Ќе воведеме целосни стипендии за постдипломски студии и докторски студии за најдобрите студенти од државните универзитети во Македонија. Ќе ги вработиме најдобрите 200 студенти на државните универзитети во земјата. Програмата за обнова на Македонија ќе овозможи и модерна образовна инфраструктура и дигитализација на образовниот систем. Ќе донесе реформи и праведна валоризација на труд на просветните работници, која ќе подразбира покачување на платите за два и пол пати во однос на сегашните. Ние мораме соодветно да го наградиме трудот на професорите, на просветните работници, бидејќи тие ги градат нашите млади генерации, бидејќи пренесувањето на знаењето е професија која креира други професии. И конечно, демократизација и образовна реформа која ќе им овозможи место на македонските универзитети на престижната Шангајска листа. Обновата ќе донесе модерно и европско образование во Македонија, онакво какво што заслужуваат нашите деца.